Доколку изјавите кои доаѓаат од официјална Софија се показател, тукаш може да се заклучи дека решението кој еврокомесарот Вархеј и португалскиот министер за надворешни работи Силва го понудиле во спорот со Бугарија е неуспешно. Бугарскиот министер за надворешни работи Светлан Стоев веднаш порача дека не може да се очекува промена во националната позиција на неговата земја. И се радвам, че... Бугарија е доследна на својот став за интеграција на земјите од Западен Балкан во Европската Унија, почитувајќи го критериумот за проценка на индивидуалните достигнувања на секоја земја кандидат. Строгата примена на договорот за пријателство и добрососедство од 2017 година и добивањето гаранции за ова се двата главни критериума до кои се придржува Софија. Вархеј и Силва во Софија се сретнали и со председателот Радев, како и со екс-премиерот Бојко Борисов. После средбата европскиот двоец излезе со воздржани изјави. Политичките консултации со Софија се клучни за да се донесе одлука дали ќе се даде зелено светло на Тирана и на Скопје. Тука сме заедно со Бугарија за да одлучиме кои ќе бидат следните чекори. Се наоѓаме на важна раскрсница за да видиме како можеме заедно да одиме напред. Во моментов има два процеса на проширување. Почеток на следните меѓувладини конференции за Црна Гора како и за Албанија и Северна Македонија. Сега е време да имаме директни консултации со Бугарија во Софија. Тие ќе бидат од голема важност за тековните процеси. Бугарската агенција БГНС пак објавува дел од предлозите на португалското председателство. И во нив стои дека проблемот меѓу Скопје и Софија треба да се решава преку процесот за стабилизација и асоцијација, а не низ преговарачката рамка за членство во Европската Унија. Тоа според бугарската агенција ја лишува Бугарија од можноста да го блокира движењето низ преговорите, дури и тогаш кога Северна Македонија не би ги исполнувала своите обврски. Спорно за бугарската страна е што двете земји треба да подпишат декларации за преземените обврски, покрај тоа што веќе постои таква спогодба. Во документот стоело и дека Македонија треба да прифати дека македонскиот јазик е кодифициран во 1945 година, што за бугарите исто спорно, бидејќи тој факт е одамна признаен од македонските власти. Поради овие моменти, анализата на БГН заклучува дека понуденото решение е неприфатливо за Бугарија, а истиот став дојде и од екс-министрите Захариева и Каракачанов.